За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите подгоричка зелјаница. Спанаќот го сечкаме на парчиња. Младите кромитчиња ситно ги сечкаме. Ситно го сечкаме и нането. На покрупната страна од рендето го рендаме сирењето. Во тенџере на оган со загреано маслиново масло го ставаме спанаќот да се издинста. Во тенџерето го додаваме младиот кромит. Нарасуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Откако течноста ќе испари, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме исечканото нане и изренданото сирење. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Изматените јајца ги додаваме во тенџерето. Потоа го додаваме и пченкарното брашно. Тркалезната тава за печење ја попрскуваме со маслиново масло. Со четка ја намрсуваме внатрешноста на тавата. Потоа во тавата ја нанесуваме смесата за зелјаницата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 180 степени. Ја сечеме зелјаницата на парчиња. Осум парчиња ставаме на чинија за сервирање. На средината на чинијата украсуваме со листови рикула. Врз листовите рикула ставаме кисела павлака. Декорираме со две гранчиња копар и кришка домат врз павлаката. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути.